Денеска сме во посета на овој парк во населбата Кисела Вода со кандидатите за градоначалници Горан Трајковски и Каја Шукова. Мислам дека ова е еден добар пример како треба да се однесува градот кога се планираат содржини за сите категории на граѓани, конкретно овој парк кој што е направен во времето на претходниот градоначалник Петре Шилегов, за жал неодржуван, еве, запуштен, нечист, со едноставно никакви дополнителни содржини и развој после неговиот мандат. Имаме конкретни програми, имаме конкретни планови направени врз основа на вистинските потреби на граѓаните, и Горан и Каја се луѓе кои што работат инклузивно, кои што се отворени, кои што ги слушаат граѓаните, нема да бидат никогаш затворени во своите канцеларии. Едноставно, гласајќи за нив, граѓаните треба да знаат дека гласаат за подобри места за живеење. Ви благодарам.